Продолжуваме со Комисија за финанси и буџет, меѓутоа заедно со Комисијата за спорт и млади, повели колега. Ви благодарам, председателке. Врз основа на член 47 од статутот на општина Битола, свикувам седница на Комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на општина Битола за ден 31.5.2024 година денес со почеток во 10:30 часот со предлог на следниот дневен ред. Прва точка единствена, правилник за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областта на спортот. Благодарам. Благодарам. Значи, 10-та точка на Комисија за финанси и буџет, правилник за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областта на спортот. Подносител на точката е колегата Трајковски. Ќе ве молам накратко да ни го објасните, па после кој што има прашања нека си поставува. Материјалот е пуштен, мислам дека сите го имаат веќе две недели, колку што се сеќава. Повелете. Благодарам, председателке. Колеги советници, овој правилник го работевме ние како политичка партија и мислам дека е добар за општина Битола, затоа што ќе има едно правично делење на финансиските средства кон спортистите и спортските клубови. На чистиот внатре во него содржи критериум за бодирање на успехот на клубови и на спортисти поединци и според тие бодови да добиваат и одредена сума на финансиски средства кои и така му ги доделуваме на Комисијата за спорт и млади. Тоа е во глобала правилникот. Доколку имате нешто суштински да прашате или да измениме, мислам дека го имате подолго време правилникот пратен на вашите мејлови, така да доколку имате некоја суштинска промена на правилникот, може да ја дискутираме во текот на комисијата. Благодарам. Благодарам. Дали некој има прашања? Повелете. Внимателно го прочитав колега правилникот, мислам истиот што беше и пред Илани. Сакам да поставам неколку прашања. Например, не ми е јасно државно првенство или државна лига. На која лига точно се мисли, кажете ми? Важи. Не, навистина не ми се јасни некои работи, сакам да разјасниме. Например, на која лига се мисли, се бодува со коефициент 4? Која е та лига, државно првенство или државна лига? Повелете. Државно првенство или државна лига е секое првенство или лига кое е поддржано од федерацијата во зависност од спортот. Значи, ако во фудбалот имаме пример, прва лига, втора лига, трета лига, секоја лига или секое надпреварување кое е официјално и од федерацијата се мисли на државно надпреварување. Добро, а на пример Државно првенство знаме, Државна лига и прва и втора и трета и четврта лига која е од подфедерација на примерна фудбалска федерација на Македонија. Но зошто сите овие лиги се бодуваат со коефициент 4? Некој настапува во прва лига, втора, трета и четврта и со коефициент. Тоа не разбирам. Државната лига е поширок поим. Имам неколку лиги во неа, а сите се бодуваат со коефициент 4. Значи не може некој кој настапувал во четврта лига и некој кој настапувал во прва лига да се бодува со коефициент 4. Мислам дека тука треба да претрпи некои измени. Правил. Значи, доколку одите подолу и доколку видите во Државно првенство и Државна лига сениори, тој 4 бодови добива само доколку учествува во било кој од лигите. Ако видиме за прва лига, за прво место добива 500 бодови, за второ место 470 бодови, за трето место 430 бодови и така натаму се до петто место, каде е најмалце со 370 бодови, во зависност од лигата, прва, втора, трета лига. За втора лига, доколку е прв, добива 320 бодови, па се до петто место со 220 бодови. Ако одите подолу, ќе ги видите табелите, добро е образложено, значи, како би се бодувало според местото. Ви
тоа коефициентот се станува и за сите лиги, така? 4. Не, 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 не. Значи 4 добиваш доколку воопшто се надпреваруваш во лигата. Коефициент 4. Да. А подолу имате државно првенство и лига сениори во зависност од местото кое сте, прво место, второ место, трето место, четврто место, петто место. Друго прашање имам, на пример, светското првенство во екипен спорт ќе се бодува со коефициент 10, а светското првенство во индивидуален спорт ќе се бодува со коефициент 8. Зошто имаме разлика тука во коефициентите? Успехот е ист, на исто првенство. За кое? За кое, извинат? Светско првенство во екипен спорт ќе се бодува со коефициент 10, светско првенство во индивидуален спорт ќе се бодува со коефициент 8. Тие се исти две светски првенства, некој тенисер ако освои едно место и некој фудбалер ако освои исто место, фудбалерот да добива повеќе пари отколку тенисер. Па бидејќи екипен спорт е и нормално дека треба да му се даде мала предност. Едно две прашања имам, што не ми беа јасни, на пример, број на регистрирани членови. Имате една табела таму во која се бара, мислам се бодуваат според број на регистрирани членови. Добро. Екипит. Например, до моментот на поднесување документација некое сдружение имало 20 членови. Ние дури да го распишиме јавниот повик додека да одлучиме, ќе поминат 3 недели 4, што во меѓувреме ако се измениле бројот на членови. Например, тој одма фактички спаѓа автоматски во друга категорија. А што не можеме ние да го исконтролираме тоа. И зошто е битен, дали некој сдружение има 20 или 30 членови, кога тој со 20 членови може да има многу поголем успех од колку тој со 30 членови. Зошто е битен квантитетот? Затоа имаме бодување по број на членови и бодување по успех. Значи, Но доколку сметате дека би требало нешто да се измени во тој поглед на во правилникот, еве доколку мислите дека таа ставка треба да се тргне, ние сме тука да дискутираме за нештото. Значи затоа сме тука, затоа е оваа комисија да предлагаме и некој усовршување на овој правилник, затоа што сметам околу конструктивна дискусија дека може да вроди со многу подобар правилник од овој што е моментално. Токму затоа, мислам, затоа ми се прашањето, тоа што не ми беше јасно, сакам да... Значи, според нас, битно е колку има регистрирани членови, треба да се даде предност на поголемите клубови, но затоа тука го имаме и бодувањето според успех, односно, тоа што го спомнав, прво место, второ место, трето место и така натаму. Има уште едно, велите, постигнатите резултати на спортисти од клубовите кои настапиле за националната репрезентација им следуваат финанси само ако освоиле до трето место. Зошто, например, не би го прошириле тоа да не е до трето место, затоа што сепак голем успех е некој од некој наш спортски клуб да настапи на светско првенство за национална репрезентација и да не освои до трето место, затоа што, велите, како... До прво место толку бодови, второ, трето, натаму нема, по трето место нема. Мислам дека тие што настапиле за национален тим и настапиле на некое првенство и ако не освоиле место, мислам дека и за нив треба да следуваат финанси, затоа што е вистина голем успех да ја представуваш државата на некое големо првенство, па и да не освоиш прво, второ или трето место, ми разбирате? Се согласувам дека може да додадеме, например, бодување... Извинете што ве прекинувам. Пошто вака ќе залутаме, доколку имате предлог, а преносителот се согласува со предлогот, денес да го преформулираме, ако треба да го преформулираме, за да влези во самиот правилник и во понеделник да биде како што треба. От инако ќе се соочиме со проблем во понеделник, амандмански да го изменваме. Многу забелешки се, мислам дека нема да успееме денес. Значи, тогаш напишете ги на писмено. Да, јас или... само прашувам, сакам да ми е јасно. Не, ама гледам дека се сложва и подносителот, затоа и сакам да, затоа и влегов во дискусија. Дека ако може сега во моментот да ги средиме тие работи, да се препре од негова страна и да се пушти прочистен така како што сега разговарате. На писмено ќе... Предлозите ќе му ги пратам. Може така? Ама ќе треба пак да елаборира така.
Затоа што уште не ми е јасно многу работи, така да сакам да... Добро. Затоа и прашувам, да видам како. Ајде, продолжете. Нема застанок. Значи, согласувам дека за учество во било кое првенство, дали е балканско, светско, европско, можеме да дадеме ставка за учество на такви турнири. Благодарам толку. Благодарам, повелете. Тука гледам сега во член 5 за настап или пласман на следните надпревари има коефициенти. Значи тоа е учество, колку што можам да видам. Да. И тука се бодува доколку некој настапи. Тоа значи па и постеден. Истото ја спреја го спомна. И постеден да е, тука тој настапил, има некој бод, некој коефициент. Не се разгравме, колега Алмир. Јас велам од клубовите наши кои настапиле за репрезентација. Не на клубски првенства од клубот. Значи, од клубовите локални кои настапиле на некое првенство каде што ја представувале државата. За тоа зборува. Овде имаме коефициенти во екипни спортови, локални клубови наши, и за поединечни спортови, поединци, имаме, како што можам да видам сега овде, за настап се доделува следните коефициенти. Во државно првенство, коефициент 4, балканско првенство, европско, светско, медитеранско. Са не знам дали се разбираме, јас ова колку што го читам тук. И са подолу во табелите, гледам дека има, доколку освоил прво место, нормално да добие поголеми бодови. Доколку освоил второ, трето, вие знам, та забелешка вие, мислам, добра, бо може би некој ќе биде петто место, а не е во тоа графа од прво до трето да добие дополнителни бодови. Треба да ги добие, но дали општината има толку обем на финанси за да може до толку многу да финансира? Значи, вака, вредноста на бодот ќе оди според тоа колку финанси имаме, поделено со вкупниот број на бодови кои ќе го добијат сите заедно. Добро. И друго сакам да кажам, јас го прочитав, значи, овој правилник, јас се согласувам тотално да имаме ваков правилник, бидејќи досега во праксата, ние, може би, имавме некаков правилник, но не се применуваше воопшто. Правилникот беше, чекај на овај ќе му даделиме, е од та партија, овај, ај ќе му даеме помалце, но овај може би за затворени врати. Мој предлог, сакам да влезе во записник, кога ќе се доделуваат финансиите, значи на комисија за спорт, да биде значи јавно и да се повикаат сите спортски здруженија кои ќе дојдат и дојдат, значи да биде транспарентно максимално, ова е супер што има вака бодување, да престани за затворени врати да се доделуваат пари на спортисти, на некои спортисти анонимуси кои што воопшто нешто не освоиле, а спортисти гледаме земаат брзи кредити за да настапат на некои првенства и да освојуваат по 10 медали. Има еден клуб, да не го спомнувам сега, со млади деца освојуваат по 10 медали златни, сребрени и земаат брзи кредити за да стигнат до Скопје. Ниф не ги наградуваме, наградуваме некои сите спортисти се супер, но тие што имаат успех, нормално да се поттикнат уште повеќе. Затоа ние како поинаку, со овој правилник се согласуваме. Да има некои измени доколку има предлози, доколку нема, да не го кочиме, да го изгласаме, трпи измени. Секој донесен правилник од нас, трпи измени и во иднина. Тоа е мојата дискусија. Благодарам. Благодарам. Некој друг прашање? Повелете. Благодарам. Едам дека со ово собудувањето на никој не е јасно, дали може да замолам од Обштинската администрација не донесат неколку апликации, колегата предлагач на овој правилник, практично ни покаже оде како ќе се бодуваат и кој колку бода ќе освои, за да ни стане јасно, ако може такво нешто. Повелете, колега Корлевски. Доколку имате, донесете му, ние ќе се продолжиме со комисијата. Повелете, Карлевски. Благодарам, председателке. Прво едно прашање до предлагачот. Што е целта на правилникот? Дали да се наградуваат, со овој правилник ќе се наградуваат спортските клубови,
или планираме стимул или развој на спортот? Нормално, стимул и развој на спортот и воедно наградување на оние кои имале успеси. Вака се, три работи. Ако некој успеј е награда, а стимул е, ако некој има помалце, да му се даде можност да напредува. Има спортови, според и сите спортови се рангирани по коефициент. Фудбалот има најголем коефициент. Понатаму е кошарката, па останатите спортови. Значи, може во одредени спортови, не ги подценувам, имат помал коефициент, во кои ше имат два надпревари и стигнуваат до полуфинале, финале и освојуваат позиција. Ме разбирате? Еве, ги спомнам во карате. Пример. И тие се балкански шампиони. Тоа е награда веќе. Зборуваме во фудбал, или во ракомет, или во кошарка, или во одбојка, каде што имате спорт, за да стигнете вие до европски или балкански шампион, би треба да помините најмалце 10 гостински и 10 домашни надпревари. Ке наградуваме или ке стимулираме? Која е целта на Општина Битола, бидејќи во делот на професионален спорт, делиме 80 милиони денари? Too much. Сега, на поединечни спортови или здружение на граѓани, кои што развиваат авелите има во делот, колку ќе има членови? Членовите се стимуланс. Ако гледаме колку да има членови, ако има 100-200, тогаш одиме на квантитет, дај да ги потикнеме младите да спортуваат. Тоа е друга насока. А ако потикнуваме по бодови спрема успех, тоа ше квалитет. Е, сега, треба да ги разграничиме тие две работи. Квалитет или квантитет. И едното и другото ќе донесе резултат. Оти спортот е наука, значи, и апсолутно во сите тие работи, пошто имавме предходен правилник, нејавно 10 пати да се избораме на таа работа, како ќе се определуваат, зависи од тоа што сакаме да постигнеме. Затоа ве прашав првата работа, која ни е целта со овој правилник. Затоа што спортовите имат коефициент. Вака, видете, колега, јас ве разбирам, разбирам вашето излагање, го разбирам вашето излагање, но мора еднаш да сфатиме дека ние, како Општина Битола, не сме доволно, според мене, не сме доволно спремни да извојуваме такви победи, да заврши наш клуб од фудбал, кошарка или било каде, на европските првенства. Бидејќи Лига на шампиони, знаеме што значи, Лига Европа, знаеме што значи и во кошарката исто. Така да ние не сме спремни ни АБА Лига да играме. И според мене, гледаме дека има успеси во одредени индивидуални спортови или во одредени спортови кои не се толку популярни, како што рековте. И зошто ние да не вадиме шампиони од тие спортови, а да бараме алтернатива за останатите спортови, дали клубот ќе биде продаен или ќе најдиме некој начин како да го финансираме, истиот да може да обстои во тие лиги. Ама знаеме и која е потребата на финансиски средства во фудбалот, кошарката, ракометот и сите тие спортови и која е потребата од финансиски средства во индивидуалните спортови, каде можеме со помали финансиски средства направиме поголеми успеси и да ја презентираме Општина Битола надвор од Македонија. Благодарам. Добро, тогаш, ако е така, нека стои внатре во предлогот дека ќе финансираме, значи, спортови кои што ќе носат, значи, помали спортови, успеаме, например, кугланието пред 3 дена е во завршница на светско првенство по 23 години младински. Што за фудбал, например, е научна фантастика. За било која држава. Е успех невиден. Меси, кога се со Аргентина младинско, стана олимписки шампиони таа година. Нема потреба да внесваме дека... Ама моментално се кугларски клуб ќе донеси пријава.
И ќе рече, видете, сега јас сум на светско првенство во завршница. И како ќе го наградиме сега ние клубот? Така како што има листа футбол, на бодување. Од футбол шо влегол од општинска во прва лига, кошаркарски клуб кој шо има, или од бојкарски кој шо има 300 деца, или овој кој шо има 20 деца, ама ошол на светско првенство. Значи, затоа имаме бодување според успехот и според членовите на клубот. Значи, затоа имаме ставки во повеќе критериуми. Може да ставиме во овој правилник и спортовите, коефициент на спортови? Коефициент на спортови сега да ставиме? Да, пошто... има тие на страната. Коефициент на спортови, бидејќи, пак ќе ви кажам, јас ќе имам 100 деца, јас ќе се занимавам со спорт и ќе земам повеќе финанси од било кој друг што има малце повеќе, а има повеќе трошоци. Ме разбирате, за да стимулирате и за да направите успех. Во одредени спортови прво треба услови, така, за фудбалот треба да имаме игралишта. Тоа се капитални инвестиции. Овие ги делат, школите ги делат, едно игралиште го делат на 10 екипи. Ова е куглана, своја собствена во кој сака термин, во кој сака време. Не дека ги подценам, тоа е супер успех, е реконструирана нова, само ние и Скопје имаме таква работа. Како ќе ги делиме децата? Зато велам, рангирање на спортоите. Добро, доколку имате некаков предлог, еве тука се наброени неколку спортови. Значи, според ранг листата на спортови, си имат коефициент и нека биде. Е па еве доставете го како предлог. Јас би го прифатил, само прво да се разгледа. Не, затоа го прво го дискутирав дали е прифатливо, која е причината, а понатаму за да можеме после тоа да знаеме да разговараме за кој спорт, затоа што има спортови кои што им требаат со помалце финансиски средства. Еве во женскиот ракомет. Со 30.000 евра вие 50 ќе станете шампион на Македонија. Шампион ќе станете на Македонија. Кој ќе биде резултатот, ефектот? Добро, затоа ве викам, секој предлог што го имате, предложете го да го разгледаме. За нас е прифатливо се што е конструктивно. Од иминатата година шо... за женски спортови се согласив да дадовме одредени финансиски средства во женскиот спорт, поделивме со ребаланс на буџет, меѓутоа резултатот не го оправдае. Беа на завршници на пионерски кадетски првенства, ама на сениори не. Знаете која е разликата меѓу пионери, фудбал и кошарка и ракомет на сениори? Точно, огромна. Да, да. И кој е финансискиот бенефит? Значи, тука спортот е бизнес, да збораваме, сам реално. Па, јас се согласувам дека спортот е бизнес и затоа имав една, еден добар предлог, што не беше прифатен, ете конкретно од ФК Пелистер, да не излегваме сега од темата, ама мојата замисла за ФК Пелистер е, например, со битовски деца, со тренери кои ќе бидат пуштени и обучени од врвни спортисти, да почнеме да градиме клуб од нула, а не вака, како што правиме во изминатите 3 години. Ама тие се други теми, затоа секој предлог што имате, јас сум отворен да го дискутираме и се што е конструктивно и сметаме дека е добро за овој правилник, ќе го прифатиме. Значи, вака, дали може на писмено сите што ги имате предлозите, доставете ги до предлагачот во понеделник, доколку сака, на самата седница ќе се гласат амандмански, па кој ќе помини, ќе помини, кој нема помини, нема помини, да. А дел од нив, доколку самиот си ги вметни во правилникот, може да не извести дека тие и тие предлози се прифатени и можат да одат, да оди така. Адемовски, кребаше рака? Кратко на колегата Корлевски, значи ние, стожерите на спортот во Битола, трите клуба, ракомет, фудбал и кошарка, ги финансираме и те како? Дури од поите ги финансираме, од наши пари, фудбалот добива огромни средства, кошарката исто, ракометот имаме договор, значи тие се три клуба кои се најбитни са и за промоција на градот, и за публика, и за се, значи, ги финансираме и те како? Работата е, сколку што можам да сватам од овој правилник е клубови како
сега еве го спомнавте Кугланата, некои боксерски клубови, велосипедски клубови, нив да ги мотивираме со тие успеси што ги имаат, дополнително уште повеќе да го промовираат градот, велосипедизмот во градот. Гледам во голем успоне, има неколку клубови се организираат и на Пелистер, сега има на 9 јуни Смолево има изградена некој спуст стаза. Значи, вие рековте дека фудбал, кошарката и ракометот се не може да се стават во рангот со Кугланата или со некои такви, но ние ги финансираме премногу тие клубови. И мислам дека правилникот за помалите и понепопуларни клубови, ова спортови, е добар. Да се мотивираат уште повеќе. Тоа е мојата мисла. Благодарам. Ајде, Карлевски. Се извинувам, кратко. Затоа јас на прочеток опрашав, ќе наградуваме или ќе стимулираме? Ако сакаме ние да имаме, како што рече колегата Трековски, добар фудбалски клуб со деца, треба да имаме школи. Тие не може да стигнат на светско првенство фудбалски, но а то сакако што пари. И за ракомет, и за кошарка. А за разлика од други тебе, најосновна работа, ако сакаме спорта да го стимулираме, еве колегата Петковски, професор Дифовец, јас сум со лиценца мастер про за ракомет, атлетика, гимнастика, основа на спортот. Првото што знае детето е, од кој ќе почи да оди да трча. Значи, ако треба нешто да стимулираме, од таму треба да стимулираме. И од таму ќе се развиват на идни спортисти, дали ќе биде од значи атлетика, не значи ќе станат атлетичари, дали ќе станат добри, не знам, кошаркари, ракометари, фудбалери, тоа зависи од многу работи во спортот. Затоа велам, дали ќе стимулираме развој, или ќе наградуваме. А ако наградуваме, тогаш збораме за друга работа, за постигнати резултати и се согласувам, правилникот е добар. Ако стимулираме или сакаме развој, тогаш треба да имаме коефициент, разлика, што имаат, дали имаат психолог, дали имаат доктор во екипата и така натаму. Така ќе постигнеме развој. И благодарам. Благодарам, колега Трајковски, ако сакате, еве апликацијата. Доколку сакате, јас сум презентер за апликацијата, да ја кажам. Моје да ви кажам дека апликацијата е доставена, доколку сакате. Ви благодарам. Повалите. Само кратка реплика до колегата Корлевски. Колега, се согласувам со вас, но тогаш што правиме со оние финансиски средства кои му ги доделуваме на ФК Пелистер, РК Пелистер, КК Пелистер, тие како ги гледате, како награда или како стимулација? Бидејќи, ако гледаме од тој аспект, да, јас сум за и кажав дека ние треба поинако да се развиваме, спортот во Битола треба да го развиваме многу поинако, бидејќи знаеме, светските клубови почнуваат се од децата, значи од јуниорските лиги, ги градат до врвни спортисти. А кај нас не е таков случај. Ние немаме јуниорски екипи кои се шампиони или општо не се вложува во јуниорските. Напротив, децата плаќаат и членарини и така натаму. Е, сега, ако мислите дека финансирањето на ФК, КК и РК Пелистер е стимулирање, а не награда, сакам тој дел да ми го објасните малце. Извинете, реплика имам. Повалете. Вака. Професионалниот спорт е дел од програмата за спорт. Ако имате забелешка, јас имав и гласаш против. И не врви ни на ребаланс, ни на годишна. Тука е храброста. Не може од една страна го сакаме, ама од друга страна джиш. Инако моментално, знаеш, ја правиме маркетинг, правиме наградата. Не правиме развој. Тоа е тоа. Е, сега предноста во поголемите клубови. Значи, ако имат појке, ти имат појке деца, имат појке членарина, имат повеќе пари од градот, имат и ваучер,
и секи ги стимулираме, така? Затоа велам, значи, не може постигнувањата имат една задача од Агенцијата за млади спорт, имат втора задача што како клуб си зема членарина за одржување, и трета работа е што ние ќе им помогнеме. Затоа велам, не убаво е да ги исполнувам спортските тимови, меѓутоа некои имаат собствен дом, игралиште, терен. Некои за тоа плаќаат кирија. А ако му кажете вие на некој, еве, на која ракометна школа, ќе ви речам, дека треба да изнаеми сала во било кое училиште, треба да плати 1000 денари во горната гимназија. Така? Без три термини неделно ништо не правиме. Тоа е веќе аматеризам. 12 термини се 12.000 денари месечно. Не успева. Ние треба да му доделиме 15.000 денари, него само му се доволни само за термините, толку ништо поиќе. И тука немате развој. Значи, се доведуваме сега да дискутираме клубови. Некев да го спомнам, ама Алмир го спомна. Значи, имаме клуб во градот, кој е шампион во бокс, и кога веќе зборуваме за суми, требаше да подигнат брз кредит од 8.000 денари за да се го платат превозот. И ние, доколку го наградиме, ете, пошто вие то така сакате, жанровски го кажете, ете, ако ги наградиме со тие 8.000 денари, мислите дека нема му поможиме и нема да ги стимулираме? Мислите дека тоа не е стимулација? Јас мислам нека е. И на крајот од денот, овој правилник е за средствата кои се доделуваат на јавните повици. Благодарам. Повелете Бојковски. Благодарам. Жалам што предлагачот не ни покажа практично како ќе се бодуваат и да видеше целата битолска јавност. Очигледно, или не зна, или го има негде скопирано и овај плагиат правилник. Исто така, во правилникот не се неофатен универзитетскиот спорт. Што значи дека ние се откажуваме од универзитетскиот спорт. Каже колегата Корлевски, спортските школи, спортските академии, аматерските клубови не се офатени во овој правилник и не може да се надеваат на финансиска поддршка нито од страна на општината, нито од страна на Советот. По ниските општински лиги, каде што се надпреваруваат фудбалските клубови, после трета лига исто така не се офатени, што значи тие клубови ќе треба да замрат и да немаме спорт во градот. Дилема е како ќе се определуваат бројот на членови, како ќе го докажуваат клубовите, дали тука ќе треба доставуваат членарина, долку некои не плаќаат членарина, како ќе го докажиме тоа. Има многу дилеми по однос на овој правилник и мислам дека истиот е неприменлив. Бидејќи долку знаеше колегата, со два примери тука, за индивидуален спорт, за екипен спорт, на без да ги споменуваме имињата, ќе кажеше како практично ќе ги добија бодовите и колку финансиски средства ќе добиеш. Очигледно тоа ниту го знае, ниту сака да го покаже. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог го ставам на гласање. Меѓутоа, ако може прво нека гласат на спортот и ние немаме ни една точка гласан. Повелете. Значи, ставам точката на гласање. Една единствена точка, правилник за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни листа од областа на спортот. Кој е за, ве молам да крени рака? Против? Воздржани? Констатирам дека точката е гласана со еден глас за и три гласа воздржани. Благодарам. Минуваме на точките од Комисијата за финанси и буџет. Точка број 1, квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Битола во првиот квартал од 2024 година. Кој е за, ве молам да крени рака? Два за, против, воздржани, два. Констатирам дека
Точката не е усвоена. Точка број 2. Решение за давање согласност на одлуката за утврдување на вредност на бодот за пресметување на плата на административните државните службеници вработени во Естрео Вадио Мара Битола за 2024 година, кој е завемолам да крени рака. Едногласно. Точка број 3. Решение за давање согласност на одлуката за утврдување на бодот на вредност на бодот за пресметување на плати на директорот и давателите на јавни услуги вработени во Естрео Вадио Мара Битола за 2024 година, кој е завемолам да крени рака. Едногласно. Точка број 4. Решение за давање согласност на одлуката за поднесување на барање за донесување на одлука на Советот на Општина Битола за склучување на договори на Општина Битола со КЕП Нискоградба Битола за реализирање на програмата на Советот на Општина Битола за изведување на градежни работи за санација на коловози со тампон од дробен камен со примена на член 24 од Законот за јавни набавки, кој е завемолам да крени рака. Еден се изема, едногласно, така вие, не, два за, против, еден, воздржан, еден. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 5. Решение за давање согласност на одлуката за донесување на ценовник на изведување на градежни работи на КЈП Нискоградба Битола за потребите на Општина Битола, санација на коловози со тампон од дробен камен, кој е завемолам да крени рака. Три за, против, воздржан еден, еден се изема, констатирам дека точката е усвоена. Точка број 6. Решение за давање согласност на одлуката за зголемување на бруто пресметковните бодови за платата на вработените во ЈП Комуналец Битола, кој е завемолам да крени рака. Едногласно. Точка број 7. Решение за давање согласност на одлуката за усвојување на предлог за корекција на цени за сместување услуги на корисници во Дом за стари лица Сјурајдер Битола, кој е завемолам да крени рака. Два за, против, воздржани, три. Констатирам дека точката не е усвоена. Точка број 8. Решение за давање согласност на одлуката за линарно зголемување на платите во ЈП Пазари Битола, кој е завемолам да крени рака. Едногласно. Точка број 9. Решение за давање согласност на одлуката за прием на донација на плочки на јавното предпријатие Пазари Битола, кое завемолам да крени рака. Едногласно. И точка број 10. Правилник за финансиска поддршка на спортистите, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областа на спортот, кое завемолам да крени рака. Три за, против, воздржани двајца. Констатирам дека е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.